Продолжена можноста за одложено плаќање од 30 дена за полисите на Евролинк осигурување. Одложеното плаќање на физичките лица се однесува за сите нови или обновени полиси од сите класи на осигурување, за да им се излезе во пресрет на клиентите во услови на вонредна состојба поради пандемијата од COVID-19. Компанијата уште во март одлучи времено да ги олесни условите под кои клиентите го обезбедуваат своето задолжително и незадолжително осигурување. Со оглед на тоа дека вонредната состојба продолжува, донесена е одлука да се продолжи со ваквата можност, а мерката важи за плаќање на рати или во готово и за сите класи на осигурување. Сите се соочуваме со потреба од простор и време за да си ги увидиме потребите и да ги распределиме ресурсите. Заради тоа сметаме дека одложеното плаќање од 30 дена за сите класи на осигурување ќе биде од помош на клиентите. Во оваа прилика потсетуваме и дека нашата продажна мрежа е комплетно оспособена за електронско договарање и доставување на сите полиси. Клиентите имаат можност по телефон или емајл да ги договорат полисите со својот консултант за осигурување, кој потоа ги доставува полисите по емајл и со тоа да ги завршат овие обврски од својот дом, вели Борче Попризов, директор на секторот за продажба во Евролинк осигурување. Од Евролинк посочуваат и дека електронското пријавување на штети и онлајн плаќање на рати и фактури е овозможено преку веб страницата или преку мобилната апликација на Евролинк осигурување, а за поддршка при електронското плаќање на располагање и контакт центарот, каде може да се добие услуга 24 часа, 7 дена во неделата.